Утре со натпреварот помеѓу Вардар и Македонија Ѓорче Петров официјално започнува пролетниот дел од Првата македонска фудбалска лига. За тетовските екипи првенството започнува еден ден покасно од официјалниот старт. Шкендија ќе има тешко гостување во Струмица против екипата на Академија Пандев во дербито на 19-тото коло. Фудбалерите на Ренова ја започнуваат борбата за опстанок со домашен дуел против кратовски Силекс. Дуелот помеѓу Академија Пандев и Шкендија се игра во недела со почеток во 13 часот на стадионот Благој Статов во Струмица, додека натпреварот помеѓу Ренова и Силекс на програмата е исто така во недела, но од 14 часот на градскиот стадион во Тетово. Мислам дека со тоа што покажал Ренова и у првата полусезона и ова, значи, неколку пријателски игри, ја мислам дека ние заслужуваме да бидеме у средниот дел на табелата, али очекувам и добро судење, значи имало некои грешки кои влијаеле од судењето, значи што влијаеле на резултатот ова полусезона што помина. Сега очекуваме ова да биде малку по-конкретно да биде, зашто некогаш и тие судиски грешки влијаат у текот на табелата и, значи, како ќе се одвиваат работите. Значи, за нас важно е првенството, важно е опстанокот, како било ситуацијата, значи, у клубот, каде што стварно знаеме како била Ренова, тенка клупа, мал фонд на играчи. Тие работи, значи, влијае у ситуацијата и у бодовното салдо на нашата екипа. На половина од сезоната лидер на табелата е Скопски Вардар со 36 поени. Следуваат Шкендија и Академија Пандев со 28, односно 27 бодови. Ренова е на деветата позиција со 19 поени.